Добро вечер во уште едно издание понеделничко и прво за оваа недела. Часовникот покажува 18:15, а верувам дека веќе навикнавте и ова е момент кој ве асоцира дека започнува најдобриот естраден магазин во Македонија ексклузив. Токму така и нови содржани, нови скандали и приказни кои се слушаат низ градот, ги имаме токму кај нас. Ајде да погледнеме што ќе гледате денеска. Во ексклузив ке гледате на Мекици кај мама Тамара. Погледнете како изгледа пеачката 10 дена по породувањето. Празник за уши. Ексклузив на концертот на хрватскиот магионичар Джибони. Момцето Дамадеус открија кој е најголемиот женкар во групата. Гледайте ексклузив. Денеска во 18:15 часот на 1 ТВ. Со мама Тамара Тодевска го започнавме новото издание на ексклузив и очигледно така ќе го започнеме и ова понеделничко издание. Брачето на Хана, Дарен, дојде на свет и е топло добре дојден од сите нас. Екипата на ексклузив присуствуваше на Мекиците токму посветени за Дарен, но вистински потек за пофалба е што Тамара присуствуваше на Мекиците за Дарен на само неколку дена после незиното породување. Ние ќе дадеме еден аплауз, а вие погледнете како си поминавме. Сладка маса, вкусни мекици, добра музика и цела македонска естрада, синоќа му посакаа добри дојден на наследникот на Тамара Тодевска и нејзиниот сопруг Александар, синот Дарен. Поминаа речиси две недели откако Тамара се породи, но среќната мајка присуствуваше на Мекиците и рака на срце изгледаше одлично. И екипата на ексклузив му посака добри дојден на Дарен, а си направивме муабет и со мама Тамара. Здрава Тамара, честитки, изгледаш прекрасно, како се чувствуваш? Превозбудена сум. Мислам дека не очекував дека вистински ќе дојдам на своите мекици, иако ги закажав јас. Намерно малце подоцна, али не верував со Хана, ми требаше малце повеќе време за да се вратам, нака буквално да станам на нозе. Сега дали дека втор пат, па бев спремна на се, па некако после 5 дена бев као нов човек, као да не сум се породила. Хана, како и секогаш и овој пат, беше во центарот на вниманието, а постарата сестричка во преградките на Тамара не кажа по некој збор за бато Дарен. Како се вика бато? Хана. Не, ти се викаш, а ти се викаш Хана, а бато како се вика? Бато Дарен. Е, го сакаш? Го сакаш? Или колачот се ја повише во сака? Кај е бато Хана? Кај е бато? Дома, дома, шо преј? Спие, така? Го искаш многу? Игнор. Е, таква е, на мајка ја е тука цела. Како Хана реагира на Дарен? Хана, до него приметува, Дарен, у принцип е као сценографија дома. Мирно бебе? Мирно бебе, не плаче, не... Извини, малце. Не плаче, не прави драми, само кога е гладен, знае малце, да поплаче, ама... Кој го чува вече? У принцип е сценографија, па ќе се менуваат бабите, тетките, тоа е. Тоа тие ти за првата помош, сега со второто. А мачка како се снаоѓа со второ дете? Мачка во принцип сега повеќе се бави со Хана, додека јас се бавам со Дарен. Сакаме некојме да се осети запоставена во ниједен момент. Така што Дарен е интересен само додека јаде и после таму само спие буквално цел време спие. Така што мачка сега за сега се уште мислам дека така му е пипаво малце, пошто е многу мал, онака едва и во раце го зима. Бидејќи субвенциите за трето дете ги укинуа, а дали ти ќе одиш на трето дете без разлика на се? И ако знам дека вака лесно ќе пројдам како оваа временост, мислам дека уште пет би родила. Да ставаме да уживаш во вечер. Ала ви што дојдовте. Фала таму. Вчера вечер среќните родители ја собраа естрадата, семејството и пријателите на голема прослава до раните утрински часови, на која се пееше, пиеше и славеше за синот на Тамара и мачка. Дарен, да си жив и здрав. Ја слушнавме Кристина, а ќе не слушнете и нас, Дарен, стварно да си здрав и жив, да пораснеш во голем Арслан. Да ги радува мама и тато. Па за десетина години тебе да те гледаме како пееш и да те слушаме како пееш. А екипата на ексклузив присуствуваше на многу настани изминатиот викенд, пред новогодишни журки, па и нормално е да има премногу настани. Но еден од оние што ќе го издвоиме е концертот на Джибони. Скопската публика имаше можност да ужива со безвременските хитови на хрватскиот кант автор Джибони, како загревање пред дочекот нели на новата година. Ексклузив беше токму нови настан и ви ја пренесуваме целосната атмосфера од терен.
зајели. Се што ви треба е љубов и добра музика, две работи кои синоќа несомнено беа застапени на концертот на хрватскиот музичар Златан Стипишич, познат како Джибони. Настанот символично наречен All You Need Is Love го отвори младиот бенд Funk Shui, по нив Владко Стефановски одржа концерт, а Джибони со својата музика ја заокружи вечерта. Во публиката се чувствуваше еуфорија и возбуда, а фановите со нетрпение очекуваа да ги слушнат омилените стихови. Па решивме да ги прашаме. Која е вашата омилена песна од Джибони? Која е твоја омилена песна од Джибони? Джибони? Лива. За кој македонски артист би платил карта за концерт? Владко Стефановски. Чиним право ствар. За кој македонски артист би платил карта за концерт? За Владко Стефановски. Ба што знам, Либер. Таа ми е онака прва. Со секогаш кога ќе спомне некој Джибони, прво таа ми доаѓа онака. Али нема, дефинитивно нема лоши песни. Која е твоја омилена песна од Джибони? Замоли ме. Джибони на сцената стаса околу 23 часот, со многу емоции, како секој збор да го погодува в срце, ги испеа песните, чиним право ствар и среќа и го започна концертот во Скопје. Јуди мој, велика ми част, задни концерт овој години у Скопје, у вашем граду, добра енергија, добри јуди, добра храна, добра све на ми добре ту. Првите мелодии му ги посвети на својот драг колега, легендарниот Оливер Драгојевич, со кого пред две години настапи во Скопје. Со растреперен глас, во чест на својот починат пријател, ги отпеа песните кои ги пееле заедно за душа, но и за македонската публика. Има една песма, задја наша заедничка. Ево, ова ми е за него. Концертот продолжи со Miracle, Tempera, Libar, а публиката еуфорично со гласен аплауз и силни овации, ко поздравуваа секој следен хит отпеан од Джибони. I can't.
Една од најголемите музички звезди во регионот приреди концерт за паметење пред крајот на оваа година, настан кој ги разгали душите на сите љубители на добра музика. На Мекици кај Тамара Тудевска, па на концерт кај Џибони и следно е нешто што вам верувам дека ќе ве интересира, бидејќи станува збор за музичари кои каде и да се појават прават вистинска атмосфера и токму со нив ексклузив направи интервју. Во еден од најпознатите скопски локали и ресторани како и да е Deja Vu, присуствува Amadeus Band и таму беше нашиот колега Зоран Василевски, поразговара со фронтменот Джаја, разговара за нивната група, но и кој е најголемиот женкар кај нив. Така да не ве оставаме во неизвестност да знавате сега. Се ногаме пред Deja Vu, иначе овде е пробата на Amadeus Band. Фала Богу, Deja Vu почна со Afterwork забавите, најдобрите во Скопје. Идеме врати да видиме што се случува и да ги видиме дечките од Amadeus Band. Джаја, добро дојде во Скопје. Хвала Боже, знаш. Дали разбираш македонски? Све, све, само цепај. Да, колку време свирите во Македонија? Па, ми сме почели 2001 године, сме се правили на естради и од тада е во сад до сад. Неки 17-18 година, сигурно. Во Deja Vu сте втор пат, не ли трет пат? Втор, трет. Па не знам, може чак четврти, пети чак пут, не знам ја, свирили сме често. Знаеш што сте многу популярна група на Балканот, не само во Србија. Која е тајната? Па, искрено будем, ми да радимо посо професионално максимално и пред 55.000 и 50.000 луѓе радимо исто дозом енергије. Могу да ти кажу да за тебе баш и брига ме, причају да с једном другом тречом спавам. Браво, браво. И моја е та фаворит, искрено будем. Поред песме купиме се две три лажи са која смо почели иначе с нашу каријеру. Песма ова која што управо отпевао, Моја земја, тоа су неке песме кои су направили неке прекретници у нашој каријери и најпопуларни песме. Знаеш што некоја што да правите некоја песна на македонски? Дали ќе почнеме некој да ја? Па мислим да искам да будем. Веќе е време, толико пута свирам овде да би требало да свирам некој на македонски сигурно. А што ќе свираме вечер во Deja Vu? Вечерас, шта, нисам произвели због овога. Шта вечерас? Што ќе свираме вечерас во Deja Vu? Шта свирамо? Да. Свирамо све. И наше песме, туѓе песме, правимо добро журку, добро атмосферу. Ова е кај увој до сад, така да публика може да очекуе дроп ровот вечерас. Колку души сте во бендот? Пет. Кој е ваш најголем фрајер? Најголем фрајер? Ја. Шали се. Сви сме добри фрајери. А кажи ми, какви печатоци имаш од Македонија? Вика дека тука не смеш да играш, да пееш, си тоа го знаеш. А искрено да будем, стварно е тако. Ове стварно ми Македонија посебно волиме затоа што ми сме скочени, значи тако да нама тај јужен дел Србије, да. Нако сродни смо со Македонијом и све нам одговара и луѓи и музика и храна и тако да се осеќаме како своја куќа. Имаме ли убави жени во Македонија? Има ли? Убави жени. Многу убави жени. По-убави се србинките? Па исто. Ја мислам дека не. А? Србинките се по-убави. Добро, тоа може да вама. Нама се добро. Јас сум наша жена, лепе, стварно искрено да будем српкиња, али сум македонки. Тоа е мртва трка. Мртва трка, баш. И за крај, за ексклузив, само да те прашам, кој е најдобрата сценски настрок што сте го доживеале во вашата кариера? Каде бил тој? Па имали смо концерт Тади Цигани 2013 година, тој пред 5 година, пред неки 100.000 луѓе и нам е тоа за сада, неки печат наше кариере, било е феноменално. Така да се надаме да ќе имаме уште такви концерти имати, или до садашна кариера нам е тај печат. Каде ќе видиш за нова година? Нова година смо у Виченци, у Италија, па смо 1. јануар у Цириху и така дајле.
Radno. Sveta Nova godina je, se gledamo je neposteden pat, tako. Tebi također, svim gledalcima i Nova godina i Božićni praznici. Sve najbolje. Видовме што беше најактуелно во Скопје изминатиот викенд, сега ќе одиме малку надвор од Скопје, но пред да дознаете, јас морам да си признам дека сум од оние луѓе што воопшто не ја сакаат зимата, снеговите. Како може да не ја сакаат? Едва и чекаат да дојде мај, април да се стопли, но ете спротивно од мене, Нина ја обожава. За мене нема ни пролет, лето, зима, есен, едноставно мора да изнајдеш начин како да ти биде забавно. За оние кои што ги сакаат тие екстремни спортови во текот на зимскиот период како мене, мора најпрво да се обезбедат најквалитетна и најнапредна зимска опрема за да можат да ги посетуваат таквите атрактивни места за одмарање и зимување. Да погледнеме повеќе за што станува збор. Една недела пред дучекот на најлудата вечер во годината. За оние кои знаат да уживаат, забавата може да се случи и порано. Овој пат, забавата доаѓа спакувана во сосема поинакво задоволство. Не знам колку знаете, но јас сум вечен љубител на природата. Свеж воздух, снежна идила, ски центар, јас во скафандар, колегата со јорган над себе и зад мене езерото кое што посетува на Националниот парк Маврова. Зошто сме тука? Ексклузив ја открива во наредните неколку минути. Зимскиот период сам по себе си носи своји убавини. Колку што знае да внесе студ во коски, знае да понуди екстремни спортови за сечи вкус, а со самото тоа ќе направи да уживате во возбудата уште повеќе. Оваа година Fashion Group Македонија се збогати за уште еден член во своето семејство. Отсега ова ќе биде вашето омилено место каде ќе може да најдете зимска опрема со најнапредна технологија. Веќе зад мене се наоѓаат дечките кои ги носат тие модели. Повеќе детали ќе дознаете во продолжение. Superdry е британски бренд кој што моментално го носат нашите денешни модели. Како што може да забележите, останува збор за напредни технологии каде што се создадени за активен живот, планински авантури, спортска опрема и екстремни спортови. Токму овие трендиски опрема јакни нудат максимална заштита од надворешните влијанија на зимата и ве чуваат топли во текот на сите активности кои што сакате да ги правите на ова снежна идила. Ве чуваат суви благодарение на водоотпорните материјали кои дишат, како и паметните технички карактеристики наменети да го одбиваат снегот од јакната и панталоните, оневозможувајќи да се задржи на вашата опрема. Како се чувствувате во новите јакни, како ви се допаѓаат и бојата и она се што се одржи како напредна технологија? Јакните не препуштаат, скафандерите исто така. Ние сме многу задоволни од Superdry. Ова е женскиот модел во розова варијанта, а веднаш до неа се наоѓа дечкото моделот кој што носи нешто навистина впечатливо. Дали може нешто да не кажеш за овој модел? За овој модел можам да кажам слободно дека е многу комфорен, бидејќи самиот нели спорт, скијање и сите други игри спортски кои можат да се прават во оваа прекрасна снежна идила, го создава тој комфор во едно и се добие доста топла облека. Дали ова твот вкус одбран за зимски период? И ти може да не се свртиш да видиме како тоа изгледа. Колку тебе ти се допаѓа овој модел од Superdry? Значи, најискрено, многу добра комбинација на камуфлажна боја и едноставно се изненадив кога го видов. Меѓутоа исто така и многу удобен и не тотално не пропуштав вода, значи претходно пробавме, да. Така да задоволен сум и. Без разлика дали барате квалитетна ски опрема во која ќе го поминете целиот ден во снег
Или сте заинтересирани да освоите поени за најдобар стил во ски баровите и бачилата во ски центрите? Superdry е вистинската опрема за вас. Кој си ја сака зимата и ладното време, може да ги одбере најатрактивните локации кои се на голема листа. Но пред тоа, треба да се одбере најнапредна и најквалитетна зимска опрема од Superdry, за да може да се ужива најбезбедно во овој период. Ет, видовте колку Нина си ужива во тој снег. Па супер ми е, како не? Мене ми е во ова студио, супер, додека не дојде летото, не мрдамо тука. Добро. Значи, денеска, како што започнавме, нели со музика, убава атмосфера, така некако и ќе го заокружиме ова издание, но при тоа, понеделнички ќе слушнеме што се случува на новата МАК ТОП 5 листа. Момците конечно го заслужија првото место на нашата топ 5 листа кои се пробиваат на македонската музичка сцена. Јас зборувам за продукцијата Urban Records и нивниот најголем хит Моет. Да погледнеме. Топ листа со најдобрите македонски поп песни на 1 ТВ. Вие гласавте, а ова се резултатите. Место број 5. Нокаут. Кога ме сакаш ти? Место број 4. Тоше Проески. Secret Place. Предлог за оваа недела. Тија Трајковска, кога најдобро те познавам. Место број 3. Сладкаристика. Амстердам. Место број 2. Владко Лозановски. Надеж. Место број 1. Оваа недела на шампионската позиција. Два Бона и Таско. Моет. Мајко, можеш да спиеш ти мирно, пато те чисне, грижи се, крева ме ниво. Дај флаша волен може, од кока трме нозе. Сам се ке биде борец, за сите рани сито мое. Је вечер се за нас, а тоа ми треба. Ја не знам да дадам само от сеса. Убим да се, а не е доволна.
Продолжете да гласате на нашата фан страна на Facebook со испраќање порака во нашето сандаче. И изберете го најдоброто од нашата поп сцена. На кирилица. Подобро звучи. Добро звучи кога ќе слушнеме дека македонската музичка сцена се збогатува со нови имења и воедно тие прават патека за нови генерации да можат да се впуштат со нови жанрови. Нина ме остава секогаш вака без борови, јас останувам без борови, ќе си прекјутам и само ќе си кажам дека е крај на ексклузив. Утре ви информираме со нови свежи информации, затоа гледате во 18:15 часот секој ден работен, така да јас и Нина ќе се одјавиме, а вие го гледате серија Варошлија. Се гледаме. Чао.